Дами и господа, почитувани градоначалници, представници на братимените и пријателските градови на нашата општина, почитувани пратеници од Републичкото собрание, членови на Советот, членови на Обштинската администрација, почитувани сограѓани, кумановки, кумановци. Голема е честа по предвечерието на големиот празник 11. ноември, во моје лично име, во име на граѓаните на Обштина Кумано, да ви поздравам сите, да ви посакам успех на сите боли. Вечерва сме сите заедно овде, во Уметничката галерија на град Кумано, да ги видиме сите дела кои што беа сработени во изминатиот период од нашите кумановски лукавни уметници, кои што даваат несебичен допринос за развојот на уметноста и културата во нашиот град. Куманово е, може би, лидер во Република Македонија по бројот на организација на ликовни колони и ние тој континуитет го одржуваме благодарејќи на луѓето кои што пред многу години наназад го отпочнале тоа. Ние продолжуваме понатаму, ја користам оваа прилика да се заблагодарам на сите вас уметниците, кои што на различен начин вечерва из вашиот стил на изразување го осликавте нашето секојдневие и дадовте свој допринос за развојот на културата на нашиот град и културното богатство на Република Македонија. Пред да отворам оваа изложба, сакам уште еднаш на сите вас да ви го честитам празникот на градот 11. ноември, а воедно на гостите да им посакам убав престој во нашата општина. Ја прогласувам ова изложба за отворена. Благодарам.